Американскиот цртач на стрип, Джон Лајман, придонесе за неодамна објавената антологија «Стрип за Украина. Семке од Сончоглед». Овде, детективот Тони Чу, полицаец кој решава злосторства, добивајќи впечатоци во вкусот на храната, спасува мачка. Додека Лајман вели дека ги нацртал своите теми за неговиот придонес од актуелната ситуација во Украина, тој не сакал неговата севкупна приказна да биде премногу темна. Во основа има порака да им помогнеме на оние на кои им е потребна помош. Не сакав да бидам премногу политички ориентиран. За ваква книга сакав да направам нешто малку возбудливо. Антологијата од 120 страници е составена од 15 приказни, напишани од повеќе од 30-тина цртачи на стрипови, писатели, уметници, дизајнери, уредници. Некој од најголемите имиња во индустријата кои доброволно го инвестирале своето време и талент. Книгата е замислена Скот Думбиер, наградуван уредник на стрипови. Пред 18 месеци, Думбиер, кој ги следеше вестите што излегува од Украина, се почувствувал повикан да направи нешто. Постои долга историја во стриповите да се залагаме за аутсайдерот. Сакам да кажам дека тоа е навистина она што стрипот го прави. Борбата за аутсайдерот. Посакувам ова да биде нешто што ќе направи огромна разлика. Приходите од продажбата одат директно во Украина преку операцијата САД, Меѓународна агенција за помош, според незиниот претседател Ричард Волден. Покрај пари, спративни и материјали за прва помош, бидејќи тие обучуваат медицински лица на полската страна од границата. Ние сме добротворна организација. Стрип за Украина, Семке од Сончоглед, беше објавен во јули. Пред една година проектот веќе собра 100.000 долари, рече Думбиер. До крајот на 2023-та, тој се надева дека ќе може да испрати дополнителни 100.000 долари помош за Украина.